Младите подобро ги познаваат странските јазици од што македонскиот јазик, со цел да се заминат од земјава, повеќе се фокусираат на изучувањето на странски јазици. Проблем е образовниот систем кој иако предвидува еднакво учење на литературата и граматиката, во пракса не се реализираат предвидените наставни програми, порачаа професорите од Институтот за македонски јазик на меѓународниот ден на мајчиниот јазик. Нашите млади генерации повеќе гледаат да го научат странскиот јазик отколку мајчиниот, повеќе гледаат негде надвор од државата да заминат наместо да ја градат својата иднина тука. На тоа треба да обрнеме особено внимание, а тоа го можат пред се родителите во рамките на семејството да го изградат тој позитивен став кон мајчиниот јазик, а потоа и наставниците и професорите кои што се повикани токму тоа да го прават. Како резултат на постојаната изложеност на содржини на англиски јазик од цртани играни филмови до видеоигри и музика, а во недостаток на соодветни содржини од тој вид на македонски јазик се случува дури дел од децата уште од мали ноза да проговорат прво на англиски, а потоа на македонски. Според професорките, голем дел од учениците подобро ја владеат англиската отколку македонската граматика. Битно е сите наставници, сите професори да обрнуваат особено внимание на граматиката и фонтот на часови посветени на граматика да се зголеми. Затоа што во програмата постојат тие часови, има доволен фонт на часови, и ако никогаш не е доволно, нашиот предлог е да биде 50-50. 50% од наставата биде посветена на граматиката, односно на македонскиот јазик, 50% да биде на литературата, затоа што нема јазик без литература и обратно, нели? И така би имале пописмени ученици кои што потоа би доаѓале на факултет. Срамота е во ова време децата да знаат повеќе граматика на некој светски јазик. Сега да не именуваме кој, нели, одошто што си ја знаат граматиката на мајчиниот јазик. Ова, според професорите, е само една од причините за поразителните статистики кои покажаат дека дел од студентите не ги знаат сите букви од азбуката.